немаше еден од пратениците кој што немаше да го поздрави. Тој веќе, тоа е епохално достигнување. Луѓето изградија пат до месечината, а ние зборуваме за 5 сантиметри автопат. И сега сѐ уште сите сме во исчекување на тој историски ден, а 5 и пол години оваа власт функционира. За Министерството за труд и социјална политика, каков ќе биде нашето или какво е нашето размислување кога министерката секој месец добива барање од раководителите во градинките со едно единствено барање да се примат лица за да се овозможи на дечињата да бидат адекватно згрижени? За жал, не добиваат одговор. Какво ќе биде нашето размислување за тоа министерство и за тоа утре влада во која што и господинот Аристо Пенов ќе биде составен дел, во која што не се добива одговор? Значи, не се одговара. Затоа, почитувани мои, во еден краток неколку минутен осврт, давам свое видување на тоа за каков тим станува збор. Тим кој што ја формира најнеспособната влада во историјата на Република Македонија, чиј што заштитен знак ароганцијата не доведе до овие погубни резултати. Ви благодарам. Реплика, Лолита Ристова, повелете.